Петар Костовски и Филип Костадиновски, членови на пингпонгарскиот клуб на Универзитетот Гоце Делчев, од 19. до 21. јуни ќе ги бранат националните бои на отвореното првенство на Босна и Херцеговина. Во Сарајево тие ќе настапат во поединечна, но и во екипна конкуренција. Костовски и Костадиновски ќе бидат предводени од селекторот Ване Барбареев. На турнирот ќе зедат учество повеќе од 15 национални селекции.